Добро вечер на сите. Името на авторот на книгата Владимир Мартиновски и издавачот на книгата, издавачката Куќа Антолов, ви посакувам добре дојде. Се разбира, ви се заблагодарувам што дојдовте во овој голем број, но вашето присуство вечерва дефинитивно ќе биде оправдано. Не толку вечерва, колку во следните денови, кога дома ќе ја читате и прелистувате и повторно препрочитувате книгата на Владимир Мартиновски, Народ ерго сум, или раскажувам, значи постојам, затоа што станува збор за есеистичка книга која дефинитивно го заслужува вниманието не само на сите вас кои во толку голем број сте дојдени тука, туку и на 10 пати поголем број на публика и на читатели. Сигурен сум дека оваа книга ќе ги има тие читатели, затоа што, како и за другите книги на Владимир Мартиновски, тоа е еден вид на војна книга, која што навидум носи една основна рамка, станува збор за збирка есеи, но како и сите други негови книги, обожава да сурфа помеѓу различните жанрови, литературни видови, типови на книжевни текстови и онака како што тој не е ниту само поет, не е ниту само раскажувач, не е ниту само професор по книжевност, не е ниту само музичар, не е ниту само фотограф, преведувач. Се надам не заборавив ништо. Така и невозможно е да се запамтат сите негови активности и дејности што ги прави. Еве вечерва ни изненадува и со збирка на фотографии, значи како што е сето тоа што го кажав и уште многу нешта кои што не успеав да ги кажам и да ги набрам, така и неговата вечерашна книга за која што ќе зборуваме, раскажувам, значи постојаме нешто многу повеќе од една есеистичка книга, туку се чини дека на најдобар начин ги обединува елементите на другите негови уметнички, пред се ви рекол животни искуства, пред се нахранети од другите видови уметност. Владимир Мартиновски не е автор кој сака да објавува книги кои ќе представуваат само компилација или збир на текстови. Уште од квартети, па неговите есеистички текстови од диптисите, од триптисите, се гледа дека тој книгата ја подразбира како некој вид компактна целина, како нешто што треба да има некоја своја внатрешна цврстина и хомогеност, и покрај тоа што ќе комуницира и ќе биде во диалог и со другите негови книги или со другите книги од областа на историјата на книжевноста, сепак треба да го има она што Васко Попа можеби тежнееше во литературата или во секоја песна, да има некоја цврстина и компактност на белутрак. Значи, неговата идеја е дека книгата секогаш во суштина треба да представува компактна целина во која деловите се наоѓаат во взаемен сооднос. Тоа го докажува и со раскажувам, значи постојам во која 22 различни есеи за писатели и книжевни феномени од различни временски периоди се обединети, втопени, слеани во една хомогена и мощна комплексна книга. Во оваа книга Мартиновски се обидува да пронајде и протолкува 22 различни аспекти или можности за тоа што раскажувањето може да биде и како тоа може да функционира. Од раскажувањето како влегување во лавиринт, преку раскажувањето како заведување, раскажувањето како портретирање, се разбира од една страна, зборуваме за некој методолошки пристап, до некои клучни аспекти поврзани со прозата. Раскажувањето и етичките дилеми, раскажувањето и страдањето, раскажувањето и инициацијата. Станува збор за книга која на еден првенствено компаратистички начин се обидува уште еднаш да проговори за секогаш отворените и секогаш актуелните прашања на литературата и уметноста воопшто. Она што е особено важно да се истакне е пристапот на авторот. Станува збор пред се за отворено читање на книжевните текстови без да се употребува некоја строга и прецизна книжевно-теориска методологија, нешто што можеби во теоријата на литературата во последните 20 до 30 години стана веќе и заморно и напорно. Желбата на авторот е пред се да проговори за поетичките прашања, проблеми и дилеми, без да го оптоварува текстот со премногу референци. Поточно, референците што се во есеите се имплицитни, произлегувајќи од неговата ерудиција, во еден лежерен борхесовски манир. Сето тоа возможува текстовите да бидат интересни не само за студентите и проучувачите на литературата, туку и за пошироката публика. Можеби не е директен примерот, но она прва паралела што ми паѓа на памет е
читањето на книгата на Борхес, што повторно читам, му поставуваат прашање за тоа кои би биле стотината книги од неговата омилена библиотека и тој одговара на задачата на тој начин што пишува текстови кои што се како мали воведи за секоја книга, 2 до 3 страници. И сега замислете некој автор како Борхес со толку ерудици, со толку референции во себе, со толку прочитани текстови, зборува на 2 страници за некој од своите омилени писатели, зборува на 2 страници за Кортасар, за Емерсон, за Хенри Дейвид Торо, за Шели, за Вордсворт, за Стивенсон. На прв поглед делува како невозможна мисија на толку кратко време на толку кратко место и време да се набие нешто што може да се каже за литературата, но интересноста во тој пристап е оној славен дизајнерски пристап, дека помалку е повеќе. Се чини дека Мартиновски го следи истиот тој принцип во овие текстови, дека практично искуството значи многу повеќе од земање отколку додавање. Искуството на пишување, искуствено пишување за литературата многу често значи бришење отколку дополнување, како што во една пригода кога го прашале Чехов, некој млад писател, да им даде совет за тоа како да пишуваат раскази, Чехов им одговорил: најдобриот совет што можам да го дадаме, кога ќе имате напишано расказ од 10 страници, слободно да ги фрлите во ѓубре првите 4 или 5 страници што сте ги напишале. Овој пристап кон пишувањето и кон зборувањето за големи книжевни теми, книги, романи, обсесии во литературата, мислам дека може да се доведе во релација со тоа што Владимир го прави токму во оваа книга, затоа што опсегот на застапените автори, поетики и творечки начела е повеќе од импресивен. Од класичните Лонго и Овиди, Мигел де Сервантес, Казанова и Карел Чапек од западната книжевност, до Мацуо Башо, Кензабуро Ое, Јасунари Кавабата од источната книжевност, замислете како е тоа книжевно патување, од некои феномени карактеристични за македонската книжевност, до современите и се уште недоволно афирмирани писатели како Петра Кулова. Во книгата на Мартиновски, како во некој зашеметувачки библиотекарски калеидоскоп, се комбинираат, читаат, препрочитуваат, менуваат различните поетики, преокупации и перспективи за тоа што книжевноста е и што би можела да биде. Се разбира, секогаш одговорајќи на клучното прашање што е книжевноста, Владимир одговара дека е тоа некоја чудна потрага по смисла, чудна потрага по битието. Мартиновски во манир на искусен компаратист во книгата докажува дека не само што современата литература мора да се храни од диалогот со книжевната историја, туку и дека современата теорија на литература е невозможна ако таа во својата основа не е отворена, хибридна или комбинаторичка. Така што дел од текстовите може да се читаат комотно како она што Итало Калвино со својата група на која што во еден период припаѓаше, Улипо го правеше во врска со самите раскажи, пристапуваше на расказите како на еден вид комбинаторичка можност. Тоа го прави Мартиновски во своите есеи и дека всушност тоа се некои од главните квалитети во неговите есеи. Тој успева да ги препрочита големите книжевни канони за кои сите помалку веруваме дека знаеме речиси се, додавајќи нешто свое. Мала промена наголот на читање, нова перспектива во однос на некоја современа тенденција, поврзување со некое подоцнежно поетичко начело, на тој начин уште еднаш потврдувајќи идејата на Борхес дека не само што претходниците влијаат врз оние писатели што доаѓаат по нив, туку и современите писатели влијаат на начинот на кој ќе бидат читани нивните претходници. Владимир Мартиновски дефинитивно во оваа книга покажува дека историјата, поточно книжевната историја, никогаш не е пат во еден правец, туку тоа е некој вид на кружница во која што постојано има влијанија помеѓу различните временски оски. И Мартиновски практично во еден лежерен, борхесовски манир, со секојаш присутни, но не премногу наметливи референции, го раскажувам, значи постојам всушност ја раскажува и приказната зона Гете што го нарекуваше светска книжевна. Концепт според кој една литература може да биде жива и актуелна само преку спојот и во креативниот диалог со другата литература, како дел од големиот културен мозаик. Есеите од книгата на Мартиновски успеваат да го направат она што е нужно да го направи секој добар прочит на некое дело.
без да се наметнува да понуди, но не и да ограничи, начини како читателот да му пристапи, да влезе во делото, секогаш оставајќи можност самиот тој, без помошта на есеистот Мартиновски, да го најде својот начин на кој излезе од конкретната книга. А таа отвореност е доблест која немаат многу критичари и есеисти. Цела наша читателска среќа, моја и на вас, е тоа што Владимир Мартиновски ја поседува таа доблест. Сега, гледајќи ги фотографиите на Мартиновски, се сетив на едно наше патување пред 4 години што го имавме. Мислам дека тоа беше нашето последно патување. Требаше да одиме во Брно и да бидеме делови од еден меѓународен проект и застанавме 10 или 15 часа во Виена. Талкавме низ виенските улички, кои Владимир Мартиновски многу добро ги знаеше. И во еден момент, гледајќи ги фасадите, интервенциите, се тоа што се случува на ниво на архитектонски пейзаж, свативме дека никој од нас ништо не фотографира, туку само талка низ улиците. Се погледнавме и мислам дека почувствувавме исто. Владимир Мартиновски ми рече: знаеш, кога шетам низ големите градови, воопшто не ги гледам зградите, воопшто не ја гледам архитектурата, воопшто не ги гледам фасадите, туку единственото нешто што го гледам и вистински ме привлекува е лицата на луѓето со кои што се разминуваме, нивните изрази, што тие мислат. Многу повеќе ќе запамтам некој лик со кој што сум се разминал на некоја улица, отколку фасадата на таа улица, иако можеби фасадата влегува во секоја монографија за Виена, а тој човек со кој што сме се разминале, најверојатно ќе остане само како еден вид на енергијата на просторот што ја има едно уникатно и единствена човечка екзистенција. Па прашањето како влез можеби во текстот на Владко Галевски за фотографиите, но прво за Мартиновски е: Владимире, кај се сите тие лица на овие фотографии за кои што зборуваше во Виена? Само тоа беше шармантна реплика за твојот пријател или се смени нешто во годините што следува? Прво ти благодарам на прекрасната беседа, ова не се сеќавам дека сум го рекол. Фотографиите се доказ. Ама е прекрасно, би се подпишал за тоа. Би сакал да сум, не, може би сум го рекол, сепак. Ево да ти одговорам. Да. Кога со Владко Мартиновски зборуваме за филмот, главно се не дополнуваме. Кога зборуваме за книжевноста, јас главно слушам, а кога зборуваме за секојдневието, тогаш не можеме да се надзбориме. Морам да почнам со филмот. Што да правам кога професијата е таа и секоја некоја работа кога треба да ја соопштам, некако ја преработувам или ја доведувам до мене со филмски слики. Пред 4 години режисерот Херцог снима еден филм, документарен филм за денес едно од најславните пештери во светот. Филмот се вика Пештера на заборавените солишта. Пештерата се вика Шове во Јужна Франција и таму се најдени уникатните и најстари до сега утврдени слики, пештерски слики на тогашните жители на пештерата пред 32.000 години. Тоа се нашите пра-на-ента дедовци кои се обраќале и раскажале својата прва приказна, под наводници прва, затоа што може би има и други. Книгата на Мартиновски е токму за раскажувањето, токму за прераскажувањето. И по 32.000 години човекот останал она што е негов порив.
единствената значајна потреба да се раскажу. Без раскажувањето не би имало историја. Без прераскажувањето не би имало дополнување на таа историја. Денеска раскажуваме можеби не на таков начин преку пештерски слики. Денеска имаме микрофони, имаме интернет, имаме гледото на вајарите е поинакво, имаме филм, имаме различни медиуми преку кои нешто раскажуваме. За прераскажувањето пак нема да зборувам како дел од книжевната теорија, туку како секојдневна потреба. Начин да дополниме нешто, начин да соопштиме нешто, начин да се спротиставиме на нешто, да се согласиме, да дебатираме, да се конфронтираме, се се тоа начини на потреба од раскажување и прераскажување. Прераскажувањето би рекол дека е една неопуздана потреба на умот, на креативниот ум. Ова со полна одговорност и со познавање на Владко, може да кажем дека негова преокупација. Раскажувањето е потреба за споделување. И Владимир Мартиновски тоа го прави со нас. Споделува еден книжевен момент и споделува еден визуелен момент. Локациите каде што Мартиновски се ги одбрал да ги фотографира, да ги задржи во стил составен, се 1000 пати фотографира. Која е потребата по 1001 пат или да не, веројатно не претерувам, едни Алпи или една галичица се илјадници пати фотографирани. Потребата да се раскаже својата приказна. Ке ви упатам да, ако после ова за официјалниот дел, обрнете внимание на еден триптих. Тоа е галичица во 3 верзии. Од прилика позициите од кои е фотографирано се истите, но не се истите. Особено што се фотографирани во различни периоди. Не се во ист ден фотографирани. Разликата е во облаците, разликата е во светлината, разликата е во колоритот, разликата е во позицијата. Фактички тоа е една приказна раскажана на 3 начини. И тука има движење, како што Владко е наставил својата изложба. Би рекол дека ова се личните метаморфози на Мартиновски. Ајде ќе употребам паралелата од книгата помеѓу Овиди и Филип Глас. Мојот именјак нема да ми забележи што влегувам и во книжевните води. Морам и чувствувам потреба да направам таа неизбежна паралела меѓу ова што е пред нас и ова што е зад нас, зад вас. Овиди и Филип Глас. Навидум нема никаква врска, но врската е наоѓа во метаморфозите Владко Мартиновски. Но зошто да не Нью Йорк на Вуди Ален и Париз на Владко Мартиновски. За се се прави паралела, од се се прави приказна. Кај Владко Мартиновски никогаш ништо не е исто. Верувам и кај сите нас, но тој знае тоа да го соопшти. И да се послужам со мојата омилена рибарска метафора, уште од времето на страстниот риболовец, египетскиот бог Озирис, кој вели никогаш 2 пати во иста вода, никогаш повторно иста риба. Затоа е неповторливоста на овие фотографии. Секогаш различно од се друго што е досега направено. Утре ќе се направи поинаку. Фотографиите на Мартиновски можете да ги толкувате и раскажувате како снимање или може да ги толкувате како снимање кое зборува со раскажување.
Значи, снимањето како раскажување или раскажувањето како снимањето писател Лонго, зборувам аналогијата со фотографиите на Владко Мартиновски. Именно Лонго вели, не постои некој што му побегнал на Ерос, се додека постои убавина и очи што гледа. Убаво, поетично. Владко е еден од оние кои не може да му побегнат на Богот на раскажувањето. Дали преку збор или фотографија, се едно. Кај него планинскиот Ерос лепни над цртовите, а градскиот Ерос над урбаните пейзажи и фрла љубовни стрели. А Владко, како што знаете, повеќето, бидејќи го познавате, е лесно заљублив. За него заљубувањето е креативен принцип на создавање, на творење. Тој дури патува со љубов, за разлика од мене. И веројатно на крај ќе ми биде допуштено да направам обид да ги спојам книгата и фотографиите на Владко. Го спомнав Овиди, го спомнав Лонго, а не можам да го прескокнам есејот за раскажувањето како пародирање за Дон Кихот и Санчо Панса. Оние што ќе имаат книгата в раце ќе видат изошто. Не можам да го одминам и есејот Камера и фабула, каде морам да признам дека ми недостасува барем еден спомнување на филмот на Питер Вер, Шоуто на Труман. Во делот каде што се зборува за реалното шоу и секако не можам да не го прокоментирам есејот за Джакомо Казанова, венецијанскиот раскажувач заводник. Ако Мартиновски луцидно го пародира Декартовото когито ерго сум, мислам значи постојам, во наро ерго сум, раскажувам значи постојам, геслото на Джакомо Казанова сигурно би било които ерго сум. Или со речникот на пристојноста водам љубов, значи постојам. Драг Владко биде и понатаму влюбен во уметноста во сите Кама Сутра верзии. Кога говореше пред малку Владимир за лицата во градовите на луѓето што не ги познаваме, за 2 минути или за 2 секунди ќе поминат покрај нас. А кога реков дека не сум го рекол тоа, го мислев следново, не сум го рекол толку убаво како што го кажа Владимир, но реков би се подпишал за тоа, особено вечерва кога ги гледам вашиве лица од тука. Пред месец и пол еден одличен автор за кој се уште немам пишувано, а би сакал, има многу автори такви. Во оваа книга имам пишувано за 100 автори во кои сум љубен, ако на овој или оној начин. Георги Господинов извади пред месец и пол, мисля чини, ако толку од прилика, го извади својот телефон или апарат и ја снимаше публиката. Вие сте прекрасни од тука вака. Вашите насмевки, вашите погледи мене многу ми значат. Ова што го кажа Владко, а и пред малку Владимир ми рече, па доста ти се веќе промоции. Зарем уште ке правиш промоции, но токму бидејќи јас многу често учествувам на промоции. Мислам дека таа топлина што се случува во моментот кога си ги гледаме своите читатели, кога си ги гледаме своите пријатели собрани околу еден убав повод, еве, во овој случај за двата поведи многу, немам јас што многу да додадам. Евентуално ако сакате да развиеме разговор околу фотографиите, еве за книгата накусо. Не случајно Владимир е рецензент на оваа книга, бидејќи 1/3 од текстовите практично кои се поместени во оваа книга се поврзани со него. Тој ми се уваше и ќе ми каже дали би напишал еден поговор, да речеме, за Кензабуро Ое. И јас. Ама многу сум западен. Имам 100 други обврски.
ама сигурно би сакал да напишеш. И на вистина му благодарам што беше упорен. Добар дел од овие текстови немаше да се случат ако тој не ми се јавеше. Еве откривам една тајна. Една третина практично од текстовите се поговори за книги. Друга, можеби третина се текстови кои сум ги пишувал за научни конференции. Третата третина можеби текстови кои сум ги пишувал импресиониран од читањето на некоја книга. Но многу се радувам што овие текстови се обединија и што еве ако јас би сакал да и вие да се уверите во она што го кажа Владимир, дека создавате на нова целина. Мене тоа ми беше практично предизвик да се обидам низ тие се и што претходно сум ги пишувал сега со една нова композиција, можеби и самиот да си објаснам и зошто од памтивек луѓето до денеска и веројатно додека постои човештвото, зошто ние сите сакаме приказни, зошто сакаме убаво раскажани приказни, зошто зошто се влюбуваме во некои романи, во некои раскази, во некои патописи и така натаму. Ќе ми биде големо задоволство макар еден есеј од оваа книга да ви значи или да ви открие можеби или воопшто да ви инспирира да размислувате за некои од овие теми кои се тука загатнати. Истото важи и за фотографиите. Мислам еве да му одговорам на Владимир. Точно е, да, некогаш кога патуваме немаме ни потреба да фотографираме. Јас мислам дека чинот на фотографирање, како што и чинот на пишување е многу покомплексен. Не се случува само во тој миг. Некогаш нешто наблюдуваме, ова што го кажа Влавко, исто би го потпишал дека многу фотографии има што ги немаме фотографирано. Но ги имаме некаде со нас, ќе се појават некогаш во форма на стих, некогаш во форма на некоја приказна, некогаш ќе ги препознаеме во нечии зборови, ќе ги препознаеме на киноплатната и мислам дека тоа посебно ме радува што еве вечерва не поврзува сите нас. Сакам на сите да им се заблагодарам, почнувајќи еве од издавачот Антолог, благодарност до домаќините. Навистина ми е многу драго што токму во овој простор се случува оваа изложба. Многу сакам во оваа пригода да искажам благодарност до моето семејство. Ќе почнам од моите родители. Практично, можеби таа страст за фотографијата е најмногу вировен во наводници мојот татко. И ете и моите родители. На тие патувања се сеќавам дека сме носеле камери, едно старо патување во 90-тите години се сеќавам кога за разлика од денеска носиме неколку грамски камери. Баш кога доаѓав навака се сетив на едно патување тука е братучетка ми и гледам дека се насмевнува. Патувавме 3 коли во едно многу откачено време, некаде почеток, кога беше тоа? 87 година. Да, до Лисабон со коли патувавме и се сеќавам дека носевме, братучет ми носеше видеорекордер тежок 10 кила, јас носев една камера, не знам, 5 до 6 кила, за да можеме да го споделиме она што го видовме. И мислам дека ова што го кажа за споделувањето, дека дел од овие фотографии, многу да речем, она е направена додека едно утро рано од Крушево се спуштав и во еден дел и сакав потоа да им покажам каде сум бил. Ете тоа што го кажа на Верица. Секако дека голема благодарност до моето семејство. На една слика дискретно ги има. Она што го кажа, каде се луѓето? Да, луѓето се, да, нивните ликови се со нас. Огромна поддршка еве и од Верица и од моите деца кои еве и вечерва дојдоа тука и што едниот е еве снимател на очи. И благодарам на сите.